Мртво тело на вонземјанин било пронајдено во Сибир во Русија. На аматерска видеоснимка која се појавила на интернет, се гледа непознатото мртво тело на вонземјанинот, кое било безживотно и смрзнато поради ниските температури кои постојано владеат во овој дел на руската територија. Необичниот видеозапис бил направен во рускиот регион Иркутск, недалеку од местото каде пред околу еден месец наводно се урнал НЛО, пишува Елианс Веб. Засега е потврдена автентичноста на видеото, кое во најмала рака изгледа бизарно, па дури вознемирувачко, но сепак ги потврдува информациите за постоење на непозната цивилизација, која честопати ги посетува руските предели. Во врска пак со уривањето на НЛО-то, руската новинска агенција Интерфакс направила голема репортажа. Неидентификуваниот летечки објект наводно се урнал во шума крај едно село во областа Иркутск, а стотици локални жители тврделе дека виделе голем летечки објект во розева и сина боја како забрзано паѓа. Според нив, ударот во почвата бил многу силен, така што не можел да не биде забележан. Ова не е прва посета на вонземјани на Иркутската област, велат локалните жители. Тие во последно време ги интензивирале своите посети, а летечките чинии биле постојана гледка на селото, каде што се урнал нивниот претставник.